Значи, воопшто не ги разбирам машкиве. Еден ден ми се прават најдобри другари, а друг ден ќе ме откачат. Значи, вака беше. Пред, не знам, две недели дали има, ни толку, се запознав со едно дете блиску што живее до мене. И се си се дружевме, си игравме, супер другари си бевме. И пред некој ден се договоривме денес да играме фудбал. Е, му се јавувам јас да го потсетам и тој ми вели нешто ја повредил ногата и нема да дојде. Добро. По некое време мајка ми ме прати до продавница. И одам јас така, си поминувам низ паркот и што да видам? Паметниот си игра кошарка, нема гајле, и тоа со осмооделенците од моето училиште. Ама јас само си отидов. И сега не знам што да правам, па. Супер другари си бевме, ја никогаш не сум го лажела. Зошто ми излажа сега? Не знам. А јас ќе му се јавам по телефон и ќе го прашам што е работава. Ало? Да, јас сум Јелопи. Зошто ми излажа? А, прави се сега дека не знаеш. Па ти ми рече дека си ја повредил ногата, а те видов како играш кошарка. Да, со осмооделенците. Аха. Ма зошто ми излажа? Што? Имаш брат близнак? Сакаш да кажеш дека јас него го видов како игра кошарка? А, добро, извини. Побрзо да ти помине ногата. Чао.